На надпреварот Макинува 2018-та, кој се одржа во Скопје, битолчанката Евгенија Дивитарова, која има 17 години и е ученичка во Средното општинско техничко училиште Ѓорги Наумов од Битола, со незината CNC машина за гравирање со ласер, која ја иновира и конструира сама, се представи пред комисијата од институтот, како и пред многу други кои беа учесници на Макинува, ја презентираше незината работа. На Евгенија Дивитарова и беше доделена награда за млад иноватор, поддржана од Светската организација за интелектуална собственост од Берлин. Во текот на надпреварот имаше голема посета од медиумите, пред кој заедно со директорот на Фондот за иновации им беше презентирана работата на оваа CNC машина, која е со собствена конструкција и друг принцип на работа спрема останатите. Изработена е за скоро 3 месеци и битолшанката Евгенија најверојатно е првото и единствено женско во конкуренција со сите машки од целата држава.